Која е целта на оваа ваша посета? Добар ден, најпрвин благодарам на Општина Велес и на поканата од ИЗ Општа болница Велес да денеска заедно сите направиме нешто за нашата иднина, односно за нашите деца. Темата на денешниот настан е од идентификација до интервенција, односно рана развојна проценка. Сакаме да укажеме на раните развојни патокази кои што би требало сите ние да ги следиме, најпрвин од родителите, воспитувачките, наставниците, стручната служба во училиштето и сите останати, каде што детето е фокус на интерес. А тоа сме сите ние. Колку овие совети се битни и клучни во денешно време? Апсолутно сметам, како психијатар кој што се занимава со менталното здравје на децата и младите, дека е од особена важност што е можно порано да увидиме дека некое дете има некаква потешкотија во развојот, односно развојно доцнење. Зошто? Затоа што е особено важно да се почне рано со интервенција, односно со третман. Дали ќе биде тоа третман кој што ќе вклучува само советување на родители, дали ќе биде тоа рехабилитациски третман кој што ќе вклучува дефектолошки, логопедски третман, дали ќе биде тоа поддршка во училишната заедница, односно стручната служба, образовните асистенти кои што работат со учениците и секаде каде што е потребно.